Брендот HDM го претстави HDM Fuse, првиот паметен телефон во светот специјално дизајниран за заштита на децата од штетна содржина за возрасни. Клучна иновација е функцијата HarmBlock Plus, развиена во соработка со SafeToNet, која не само што блокира пристап до несоодветна содржина, туку и спречува снимање и споделување на такви материјали. Оваа функција користи вградена АИ технологија и родителски контроли на ниво на оперативен систем. Овој модел е дел од поширока иницијатива за создавање паметни уреди без зависност, по минатогодишното партнерство на HDM со Xplora. HDM Fuse доаѓа со 6,56 инчен HD Plus екран со 90 херци освежување и осветленост од 600 нити, напојуван со Snapdragon 4 Gen 2, 6 гигабајти RAM и 128 гигабајти меморија. Работи на Android 15 и нуди напредни безбедносни опции со едноставен интерфејс погоден за млади корисници. Уредот има моќна батерија од 5000 милиампери на час со 33 вати брзо полнење, двојна задна камера од 108 мегапиксели и селфи камера од 50 мегапиксели со автофокус. Дополнителните карактеристики вклучуваат Bluetooth 5.1, IP54 заштита од вода и прашина, приклучок за слушалки и странично поставен скенер за отпечатоци. HMD Fuse претставува нова генерација на безбедни уреди за деца. Вештачкото осветлување го нарушува природниот животен ритам на птиците, покажува големо истражување објавено во списанието Science. Според податоците, птиците пеат во просек 50 минути подолго од вообичаено, како резултат на светлосното загадување. Научниците од Универзитетот на Јужен Илинойс и Оклахома анализирале над 500 видови птици низ различни региони и сезони. Истражувањето е дел од глобалниот проект BirdWeather, кој користи вештачка интелигенција и автоматизирано следење на биодиверзитетот, со поддршка од волонтери. Околу 23 одсто од копнената површина на Земјата е изложена на светлосно загадување, што го нарушува природниот циклус ден-ноќ и влијае врз биолошките процеси кај животните. Најмногу се засегнати птиците со поголеми очи и оние што гнездат на отворено, кои се поосетливи на промените во светлото. Иако долгорочните последици сѐ уште се истражуваат, научниците предупредуваат дека нарушениот ритам може да влијае врз нивното здравје, репродукција и опстанок.